Законот за младинско учество и младински политики, познат како Закон за млади, беше донесен во 2020 година. Тој предвиде обврски за институциите за да им помогне на младите да бидат поактивни. Сепак, до денес, законот слабо се спроведува. Недостасуваат механизми и простори преку кои младите ќе се собираат и одлучуваат за своите потреби, било да се тоа за култура, образование или социализација. За да се надминат овие недостатоци, младински организации доставија предлог измени до собранието. Но што е предложено со цел младите конечно да го добијат она што им следува? Што е муабетот со законот за млади и кои се измените? Клучната измена, можеби најзначајната, е воведување систем на одговорност. Новината носи казна од 1000 евра за градоначалник кој нема да формира канцеларија за млади, нема да назначи службеник за млади или нема да иницира младински центар. Со ова, законската дупка која овозможуваше неисполнување на обврските, конечно треба да се затвори. Според измените, младинските центри стануваат обврска на општините како простор за идните генерации, а преку јавен повик ќе се избира организација што ќе раководи со нив. Се става ред и во делот на финансиите. Законски определените 0,3% од државниот буџет ќе се слеваат во наменска програма за млади, која ќе ја носи владата. Ова треба да обезбеди транспарентност и насока за парите за младите. Се утврдува и обврската за работно место службеник за млади во сите општини со над 20.000 жители заедно со неговите работни задачи. Целта е службеникот да биде мост меѓу младите и институцијата, да прави програми и активности корисни за младите, ама и да следи колку тие се реализираат. Предлог законот треба да го реши и проблемот со Националното собрание за млади, досега заглавено во процедури, додека измени се предвидуваат и во однос на Националното советодавно тело за младински политики. Телото треба да нуди соработка меѓу представниците на младите и оние на органите на државната управа, воедно да има советодавна и надзорна улога. Исто така, за прв пат формално се дефинираат поимите младинска работа и младински работник, со што се создава основа за професионални стандарди и се вреднува трудот на луѓето во овој сектор. Надзорот над спроведувањето на законот се доверува на новото Министерство за социјална политика, демографија и млади. Суштината на предложените измени е да го трансформираат законот за млади. Наместо да биде декларативен документ со кој ќе се мафта од кампања до кампања, тој да стане практичен и справедлив со јасни одговорности, механизми и конкретни санкции. Или во превод да не биде мртво слово на хартија, туку да се прави притисок до сите вклучени, за да може младите да учествуваат во демократските процедури, да бидат активни и гласни, а не пасивни наблюдувачи.